Долго време, планирање, размислување, договарање, преговарање, конечно најдовме време што и на обајцата или на двајцата ни одговара, а тоа е да направиме подкаст епизода со господин Милан Савов. Милан, добре дојде. Добро ве најдов. Конечно после долго време, Конечно. Сабота ќе биде, не понеделник, не Конечно вторник, погодивме. ама конечно се најдовме. Супер. Добре дојде. И како уживам во секој еден разговор со тебе, кога правиме разговор. Апсолутно одличен, компетентен соговорник, успешен предприемач, сопруг, родител, буквално човек кој што ги игра сите улоги баш како што треба. Така да, верувам дека денеска ќе биде и како доста интересна емисијата или епизодата, како сакаш. А тоа што ќе го дадеме фокусот денеска, нема да зборуваме кој е Милан, бидејќи ова ни е веќе кој подкаст поред? Трети? Колку што памтам. Трети, веројатно. И вебинари. Так. Доволно зборевме Да, кој е Милан, така да ако до сега некој не знае кој е Милан, може да се врати назад и да ги погледа подкастите. Јас ќе ставам линк под ова видео, за да може да дознаат повеќе оние луѓе кои што не знаат Милан во детали што се бави, кој е Милан, како прогресирал во животот, нели? Така да имаме доста теми снимено. Денеска ќе разговараме од друг еден аспект, а тоа е ќе играме други улоги. Тоа е како ти, како член на мастермајнд тимот, лично корисник, во смисла за развој на твојот бизнис. И втората улога како ментор, како дел од мастермајнд групата, каде што ти всушност им помагаш сега од друга страна на луѓето, она што ти си ги имал како предизвици во минатото, токму да им помагаш. Така да ќе се снајдеш за двете улоги, нели? Ќе ми биде баш драго да споделам се што имаме поминато во тек на овие 3-4 години. Одлично. Кога спомна 3-4 години, мислам дека започнавме септември 2022 со соработка официјално со програмот, инаку беше март 22, март април со коучинг. Да, тоа му доаѓа близу уште малку 4 години 4, некаде од прилика, да. Па мене логично би ми било едно прашање, а што правиш ти уште на програмот? Добро прашање, а и немам размислено. Што правам? Па мислам дека секој нов циклус си дава додатна вредност на тоа што веќе претходно си го постигнал. Има една изрека што касно ја сватив на начин на кој што ја разбираме, повторувањето е мајка на знаењето. Така да некогаш дури работи кои што ги повторуваме на еден начин, ми доаѓаат баш како подсетување за нешто кое што го работиме и уште подобро да го имплементирам во самиот бизнис, но и кај себе, бидејќи ако не одвојуваме време за себе, за личен развој, мислам дека тоа е првата препрека да бизнисот прогресира понатаму. Така да, тоа е нешто што се уште ме држи во таа група, споделувањето со сите членови на мастермајнд, отворените муабети, разговор за проблемите со кои што се соочуваме секојдневно. Ретко каде можеш да ги водиш тие дискусии, ако не во таква група, со такви луѓе, со слични вредности. Па тоа е, мислам, најголемото нешто поради кое што се уште сум тука. Така. Ако се сеќавам на почетокот, беше вклучен малтене, во повеќето задачи, да кажем, оперативни задачи, за брзо време излезе од оператива. Веќе тие проблеми далеку се надраснати или решени, да кажем, што повеќето предприемачи и ден денеска се соочуваат. Но она што ми е интересно е она твоја единствена способност, а тоа е да им помагаш на другите луѓе. Да не зборам јас, што сметаш ти дека е твоја единствена способност? Од кога издефиниравме повеќе работи кои што ги правиме како предприемачи во текот на еден ден, една недела, како повеќе улоги кои што ги играме, јас најмногу се пронајдов во улогата кога баш ќе седнам да разговарам со некој клиент. Можам да го слушнам тоа што тој во моментот можеби и не е свесен дека ми го кажува, за да му поставам уште неколку прашања, да му помогнам да тој сам си го открие проблемот, да се свести и да знае што е уствари негов приоритет. Тоа мислам дека и дури други луѓе со кои што разговарам ми го имат кажано дека како што ми постави прашања за да можем да продлабочам со што точно ствари ми е проблем, 2-3 години може да се вртам без да сватам каде напредувам или каде грешам. Мислам дека тоа е нешто кое што најмногу и ми лежи, бидејќи и уживам кога имам такви разговори.
Денес учествуваш по конференции, малтене те викаат дури, ти си за себе секогаш скромен, тоа го знам, но те викаат како гостин предавач на престижни настани, беше на гостин во Романија, Англија, еве сега во Шибеник, нели, во Хрватска. Од каде идејата и како беше патот токму Милан да биде еден дел од другата страна, да кажеме? Колку тоа значеше пронаоѓањето твојата единствена способност со дали наоѓаш некоја поврзаност, но тоа ме интересира. Да. Првиот дел од мојата кариера, би го кажал, беше позади компјутерот. И цело време сум имал мислење дека колку сме подобри позадински, толку подобро ќе испорачаш, толку повеќе ќе ти цени клиентот. Но дојде еден момент кога сватив дека ако тоа што ние го правиме, луѓето не го знаат, ќе нема за кому да ги покажеш своите способности. Па првично почнав да се здружувам со луѓе кои што се во наша индустрија, да видам со какви проблеми се соочуваат тие, дали се поклопуваат со нашите. И на еден начин почнав да си формирам група од луѓе околу мене со кои што делиме исти вредности, имаме слични компании. Потоа тоа прерасна да се појавуваме на настани, ние како присутни, па на подкасти, па на вебинари, па сватив дека колку повеќе споделуваш тоа што го знаеш, толку поголема вредност даваш и на другите, а и го подигаш и брендот на самата компанија. Така да тој беше еден пат кој што пак е трансформација кај себе, да сватиш дека не си сам во приказната и дека колку повеќе даваш од тоа што веќе го имаш, кај луѓето создаваш некоја слика дека окей, има што да учат и тие, што да применат од тоа што го кажуваш. Така се трасираше некако тој пат до еве сега и да зборуваме на настани и на подкасти и вебинари одржуваме доста со луѓе кои што се позиционирани добро во нашата индустрија, каде што буквално се споделува несебично се што правиме и позадински. На неколку пати те слушам велиш нашата индустрија. Која е вашата индустрија? И второ, колку е различно кога имаш јасно дефинирано и кога немаш. И ако би било, да кажеме, нели, нејасно дефинирана целна група, индустрија и се останато, колку е веројатноста дека би бил воопшто дел од вакви настани, како присатен, а да не зборуваме пак како гостен предавач, како експерт од индустријата. На првото прашање, конкретно мислев на софтвери кои што се како алатки, B2B SaaS компании кои што ги викаат сега, или IT индустријата, тоест компании кои што ги градат тие софтвери. Тоа е едно ниче во кое што ние сме фокусирани, а на вториот дел од прашањето е кога не знаеш каде ти е точно фокусот, многу тешко ќе знаеш и како да избереш на кој настан да се појавиш, бидејќи секој настан ќе ти даде некоја вредност, но кога си со луѓето кои што буквално на еден начин вашите визии се поклопуваат, бидејќи можете и да си помогнете некако за побрзо да ја постигнете таа визија што ја имате. Самите дискусии се по-блиски, по-интересни, се соочуваш со слични или исти проблеми кои што си ги споделуваш и ги решаваш побрзо. Од друга страна си меѓу луѓе кои што имаат потреба од твојата услуга или продукт, па од терен ги осознаваш нивните болки, потреби, сите предизвици со кои што се соочуваат секој ден. Кога ќе ги слушнеш изворно од нив, ти е многу полесно и како потоа да го пренесеш на тимот, да му кажеш луѓе, јас се сретнав со тие луѓе, потребите им се тие, болките им се тие, и адаптираш твојата понуда према нив, ја адаптираш услугата, како најдобро да им помогнеш на нив да ги постигнат нивните цели, а со тоа и твојата компанија продолжува да оди напред и уште појасно и пофокусирано. А додека си ти на такви настани, што се случува со фирмата? Дали продолжува да функционира и без тебе, како кога си во фирма и како кога не си присутен физички? Па продолжува, тимот си функционира супер. Имам партнер кој што го води оперативниот дел, испораката си тече без прекино. Тоа е голема предност, бидејќи си растеретен да таму дадеш 100% од себе и да бидеш присутен на самиот настан. Ако добро те разбрав, тоа значи дека кога си на настан ти си не само телесно, туку и си ментално таму присутен,
не си од типот како луѓе во што викаат ја одам 15 пати годишно на одмор, ама никогаш всушност на одмор, секогаш сум со лаптопот во скут, под чадор или со телото сум таму, а со мислите во фирма. Тоа не ти се случува? Не, веќе не. Порано да, веќе не. Так. И горцо на тоа, последните одмори кои што ги имавме, буквално сум без телефон дори цел ден. Немам потреба ни да го... Порано ќе беше со мене, ќе проверувам мејлови, пораки, да не гори нешто некаде, да не треба да асистираш. Сега веќе тоа не е случај. Така. Ти си малтене статистички, ако гледаме, број 1 човекот кој што воопшто дозна дека ќе има мастермен програма, со самиот концепт се запозна. Имаше прилика до сега да запознаеш и како многу луѓе поминаа, нели, проциркулира. Дел кој што сте од самиот почеток, од некој се уште, нели, со нас. Па она што би сакал да го споделиш ти од твој агол, а и секако дека и мене ме интересира, тоа е што е тоа што го забележуваш кај маса луѓе, а веќе имаш сосема доволна бројка, што е таа разлика, например, да едни прогресира, а други одат со, да речеме, со поспоро темпо. Нема шанса да не прогресира, но забележуваш ли некоја разлика помеѓу луѓето? Можем да издвоим неколку работи тука. Првото нешто би било колку самите луѓе од сам старт имаат некаква јасност за нивната визија, бидејќи кога ти е јасно, полесно ги правиш чекорите кон визијата. Имаш некоја истрасирана патека. Второ нешто е колку брзо прават акција. Има луѓе кои што кога нешто, пример, работиме на самата сесија, веднаш потоа имплементираат, без премногу размислување. Па дури потоа, кога ќе имат фидбек, се навраќаат назад да видат што е тоа што било окей и може да го продолжиме, а што е тоа што треба да се коригира, па пак да се превземе акција. Додека некои луѓе ќе дознаат некоја информација и ќе почнат да анализираат и се комплицира целиот тој процес, се дури се охрабрат да преземат некој чекор. Има некоја трета категорија која што когнитивно треба да ја сватат тематиката, па потоа после некое време ќе преземат акција, па ќе има резултат. Но во моментот дури не се ни охрабруваат да направат нешто, бидејќи се уште им треба време да созрее тоа нешто кај нив. Мислам дека тие две-три работи се како клучни зошто некои прогресираат. Сега секој има и својот темпо, како што тоа и го преметуваме. Кај некој од сам старт ќе има поголем раст, па после ќе има некоја стабилизација или стагнација, кај некој му треба повеќе време додека да започне да функционира нешто, да се свати, па да направи акција. Така да пак е индивидуално, но генерално брза акција, јасна визија и конзистентност во тоа што го правиме. Колку денес ти го применуваш токму ова што го зборуваш? Во која категорија се сметаш ти дека баш се моментално во категоријата кој што брзо презема акција. Порано знаев да одолговлекувам, а пак ќе кажем секој со својот темпо. Да. И јас сватив дека ми требало за некои работи повеќе време додека да ги сватам, за да кажем окей, тоа е тој и одам напред. Но сега дури нешто кога не ми е тотално јасно, не мора да имам 100% целата слика, може да направам чекор, да видам окей дали е за мене или дали е за сега, па да се вратам назад да после фидбекот да одлучам што е правилно. Така. Но се увидувам да не комплицирам. Мислам дека тоа е едно нешто што ако побрзо го сватиме, ќе имаме побрзо, ќе прогресираме побрзо. Така. Колку ти значеше проширување на визија, кристализирање на визија, зголемување пати 10, готов проект, подигање на критериуми, малтене оној, да кажем, као кор дел кој што и како сме се навраќале по 100 пати што се вика. Без јасна визија тешко можеме да ги немаш нешто внатрешно што те води. Да знаеш дека окей, тоа е тоа што сакам да го постигнам, сега што е следно. Кога тоа не го знаеш, ти е во магла и си како секој ден, окей, постигнав уште нешто, ама зошто е тоа, што го правам? Кога имаш некој зошто, се јавува тој мотор внатрешен што те буди, сакаш уште нешто. Така да мислам дека визијата е многу важна
А после сите тие работи кои што ги спомна, пати 10 раст, поголема јасност, акција, значи се е само на дополнување на тоа да можеш баш побрзо да ги правиш тие чекори и правилните работи кои што ќе те носат напред. Така. И сега кога ја имаш ти целата визија, ја знаеме твојата визија, детали, патека, се живо што дури и приоритети кои ти се како изгледа чувството кога ќе видиш календарот си испланирал? Си ја испланирал цела недела, си поставил приоритети, си поставил клучни задачи, ги гледаш кои задачи во која категорија спаѓаат, нели? И нормално живи луѓе сме, кога едноставно ќе забележиш дека нешто не си завршил од тоа што ти е како приоритет. Кое чувство ти се јавува сега ме интересира? Дали во смисла интерно, што е тоа што се случува со мене да иако сум го дефинирал не сум го направил, тоа е едниот начин и вториот начин е земајќи ја визијата, што е таа разлика помеѓу едно и друго? Имаш ли ти се случило? Сигурно дека се интерно чувство. Јас по принцип сум амбициозен кој што сакам дури и повеќе од тоа што ќе го дефинирам да исполнам. Кога не го исполнувам, се обидувам првично кога приоритизирам да работам тоа што е стварно најважно. Дури ако, например, 80% немам шанси да ги завршам, да барам тие 20% од задачите да ми се завршени уште во сам старт на неделата. Затоа не се оптеретувам премногу ако не успеам нешто да завршам. Второ нешто што порано си правев притисок дека мора се и дури си го трупав распоредот со многу повеќе активности отколку што реално и треба, бидејќи мора да имаме време и за одмор, за стратегија. Да. Сега само некогаш си кажувам дека окей е понекогаш и да не мора 100% од распоредот да се исполни. Само да се помири со тоа дека е нормално, дека сме живи луѓе, дека се случува. За да си ја тргнеш таа бариера, тој притисок кој што ако од сам старт те потиска, може ништо друго да не исполниш после. А кога сме кај планерите, и самиот знаеш дека нели секоја недела учесниците испраќаат календари и планери, некои се уште не испраќаат или барем нередовно. Дали ја забележуваш разликата помеѓу прогресот на луѓето кои што планираат, на луѓето кои што испраќаат планери, нели јавно во група ги поставуваат, и луѓето кои што се уште и покрај X време присутност, се уште се мачат и не доаѓаат да го избрусат онаа вештина која што се вика испланираја неделата? Разликата е огромна, со тоа што знам дека и самите луѓе изјавуваат кога имам планер, го завршувам и ме носи кон целта. Кога немам планер, знам да работам работи кои што на крајот на денот ќе не држат зафатени, но дали се тие вистинските кои што би требало да ги работиме. Има една изрека што вика подобро не работи ништо отколку да работиш на погрешни работи што воопшто не те носат кон целта. Што не требало ни да ги работиш. Да. Така да луѓето кои што редовно планираат, нивните планери се поврзани со приоритети и со големата визија што имаат. И знаат дека на крајот на неделата се и посрекни, бидејќи знаат дека прогресирале кон целта, а не само работиле нешто колку да ги држи зафатени, што мислам дека 90% од луѓето кои што не прават планери, баш тоа им се случува секој ден. Сите од страна ги гледаат како зафатени и работи по цел ден, а уствари прашањето е што работи позадински. Мене ми е интересно кога викаат, знаеш, кога работам по планер, работам можеби дупло повеќе од друг пат, од претходно, ама овој пат имам чувство дека тоа што го работам има смисла. Квалитет. И не сум заморен. Да. А кога работам активности во смисла, нели, гасење пожари, проблеми, тековни, клиенти вработени или како и да е, токму ова ме замара. И се случувало ли ова кај тебе? Да, мислам дека кога го немаш планерот си како во неизвестност цело време. Чекаш нешто да се случи за да реагираш и си реактивен на ситуацијата. Кога го имаш планерот, ти си го диктираш темпото, што ти е приоритет 1, приоритет 2 за да почнеш со активноста што има највисоко влијание за визијата, за компанијата, за целите, а потоа ќе ги завршиш тие рутински работи или ако има нешто друго каде што си потребен, но пак не дозволуваш да други работи ти ги рушат приоритетите.
без да водиш секоја недела планер. Прво да ги испланираш, па да ги идентификуваш по групи. Мислиш ли дека некогаш би дошол до моментот да работиш како денес само на стратешки работи, да посетуваш конференции, фирмата да функционира како што треба, дома да можеш да бидеш како човек за ручек, за време да посветиш на семејството? Мислиш дека може, доколку само оваа вештина не ја развиеме, а тоа е да се планира барем за почеток еден ден, па една недела, еве не мора повеќе, дали би дошло воопшто до ова кај Милан денес? За мене лично не. За можеби некој друг функционира без планер. Јас кога го правам планерот, имам некое чувство дека имам контрола, барем не целосно, нели, сепак се случуваат и непредвидени работи, Така. но голем дел од самата недела имам контрола што сакам да постигнам. Ако ми го одземе некој тоа, мислам дека нема шанси да прогресираш, да ги работиш баш тие клучни работи кои што треба да ги завршиш таа недела. Пак ќе влеземе во некој мод, седни с работи што ти дојде на памет или чекај некој да ти реагира за да скокнеш, да се пуштиш на интервенција некоја и само да ти помине цела недела како ништо да не си сработил. Ако заклучивме една работа, тоа е дека улога на секој еден CEO е прво визија, јасна визија, Да, кристализирање, патека, приоритети, следна работа рековме единствена способност, нели, да знаеш што тебе те дал Бог или во што уживаш ти, а се она во што ние сме како секој еден од нас е, ако во нешто е супер, автоматски во многу работи Така е е. просечен или и испод просечен, нели? Што значи дека дел од задачите ги делегираме, автоматизираме, систематизираме и ги доделуваме на некој друг чија што е единствена способност. Колку сметаш дека човек или предприемач кој што овие работи ги нема дефинирано, тоа веќе го кажа, сега одиме на следен чекор, а тоа е колку еден CEO без да води дневник, без да води неделен планер, колку е способен ментално, овој пат ме интересира, да воведе ред, работа, дисциплина во неговата фирма, односно да почне да мери буквално се. Од метрики, од маркетинг, преку продажба, преку оперативен дел, преку испорака, преку финанси, да го затвори цел циклус. Дали мислиш дека резимирам, без првиот човек да има навика за планирање, дали реално може да постави ред во своја фирма и да има контрола како што треба? Не би кажал дали мислам, туку прашањето е каков пример си ти за другите во фирма, за и тие да го прават истото со нивните тимови и сектори. Бидејќи ако од тебе не потекне тоа дека имаш ред, работа, дисциплина, имаш планер, имаш дефинирано што е тоа што ти си најдобар, нема шанси тимот да те следи. Кога ти си пример, тимот тоа го чувствува и го гледа. И автоматски кај нив се рефлектира истата одговорност дека треба и тие да покажат што е нивен приоритет, како тоа се одразува на целта. Затоа мора и најважно е да покажеш со пример, да почнеш да планираш, стратешки да ги правиш сите тие работи, за со тек на време тоа да се рефлектира надолу во тимот, за да можеш да си ослободиш баш време за таа стратегија, за појавување некаде, за тие што се клучни работи во раст на компанијата, за проширување на визија. А исто, ако потоа ти од твоите луѓе бараш некакви метрики, а кај себе ги немаш тие, тоест кај себе не го практикуваш тоа, со кој образ би ги барал. Така. Мислам дека дури да те саботираат, ќе им купуваш верување после дека нема време, не стигнав да ги пополнам. А кога знаеш дека јас имам стратешки определено време, кога ќе пополнам метрики, кога ќе правам ревизија на неделата, дека секој лидер во тимот треба и тој да си испланира кога ќе ги пополни, за да дојде спремен на самиот состанок. Милан, нели е просто за се ова што зборуваме? Нели е толку едноставно што дете од 600 деление, ма каки 600, од 6 годишно дете може ова да го свати. Кога може го не практикуваш, 600, да. Али еве, веќе децата тргаат Да. на училиште од прво деление, си имаат распоред, знае кога му е Да, македонски, да. кога му е математика, кога му е физичко. Значи децава од мали се учат со распоред и знаат дека денеска што има по распоред у школа. Значи ние не зборуваме овде за научна фантастика, зборуваме Да. за основни работи.
Ако све ова го разбираат луѓето когнитивно, свесно, дека треба да се планира, дека тоа е сушноста, повторувањето, анализата, од тука излагат подобрувањето, што ти мислиш по твое дека иако ова го знаат луѓето, сепак не го прават? Прво нешто може да биде самата навика, како досега сме навикнати да функционираме, а тоа е во хаос, и повеќето искрено не знам како, но функционираат на тој начин, без да си знаат приоритети, без да знаат точно што сакат оваа недела да постигнат. А второ нешто, мислам дека е бегање од одговорност. Кога ти не планираш и тимот не ги знае кои се приоритети на компанијата, да ги видат и твоите лични приоритети кои се, мислам дека се криеш од другите да колку ствари не се работи стратешки. Дали тоа ми е всушност некакво ова е размислување. страв од иднина? Сум поставил голема визија, сум се охрабрил затоа што и сите во групата тоа го прават. Имам јасност затоа што и сите други тоа го прават. Морам да споделам домашна работа, нели, на тренинзите. Да. И всушност кога ќе видат што се ги чека, дали мислиш дека всушност стравот, а кој сум ја тој, Може кој би што сето ова го прави или? И кој е тој, кој ќе ме следи мене. Мислам дека има позадински работи кои што се несвесни, а не саботираат да почнеме правилно да функционираме. И пак ќе кажем, ако не водиш со пример, Да. кој ќе те следи? А логично на некому што си му пример како не треба. И кога ти бегаш од одговорност, не планираш, немаш приоритети, истото ќе го прави и тимот. Ќе префрла топка еден на друг за дали ќе биде проект, дали ќе биде која и да е активност, која што реално нема кој точно да ти одговори или да сноси одговорност за тоа, и ти немаш на кому да дадеш фидбек. Ама кога ќе сватиш дека и во право е дека не можеш да му дадеш фидбек поради тоа што ти не си ја сработил домашната и повторно станува хаос. Ова го зборуваш од искуство? Пред и после? Да. Како изгледаше кога ти... прво, јас не верувам дека ти не си планирал, но може би не на овој начин, нели? Да. Искрено те познавам како таков впечаток си ме оставил дека од секогаш ти човек кој што сака да планира, може би не на ваков систематски начин, нели? Но како изгледало, например, во минатото, кога, нејасни улоги, нејасно дефинирано, како од прилика изгледа тоа у пракса? Мене ми беше потежок дел, не би го кажал потежок, но моментот кога, пример, некој почне кај нас на работа, уште од сам старт јас не сум ја завршил мојата домашна да напишам што ти е улога, што ти е одговорност, кои се метрики, како ќе изгледа нашиот состанок, што ќе комуницираме, кои се резултати што ги очекуваме. И потоа, например, почне со работа. Некој сега ајуше ова, а уствари не е ферски да додаваш уште нешто, кога од сам старт си поставил барем некакви критериуми. Така. И сега кога ќе нема резултати и прашаш зошто нема, на крај пак си кажеш подсвесно кој сум јас да прашам, а уствари мој пропуст од позадински, зошто е дојдено до тука. Тешко ти е да дадеш фидбек, тешко ти е да кажеш окей, застануваме тука. Мислам дека тие се наши пропусти како CEO кои што мораме да си ги сработиме претходно, за да имаме образ потоа да кажеме окей, покажи ми бројки. Ајде да видиме зошто нешто функционира, зошто нешто не, да можеш слободно да дадеш фидбек и во моменти кога не е како што треба да кажеш окей, се договоривме дека тоа бараме, не е исполнето, најдобро да прекинеме. Ова го зборуваш од сегашен аспект или од аспект на претходниот правам Милан? споредба тоа што порано го правев и како сега размислувам, бидејќи кога на сам старт и луѓето знаат што е до мене, што е до нив, многу ни е полесна комуникацијата. Така. А како изгледаше порано, да кажам? Велиш, нели, едно било комуницирано, а после претпоставувам дека тоа се обично луѓе кои што се покажува малку ентузијазам и фактички ти му дополнуваш, и ова и тоа, зашто знаеш дека ќе ја заврши работата. Или јас ќе прашам, или сам ќе кажам можем и тоа, и ти ќе ја фатиш, ќе ја прифатиш играта. Океј, ајде заврши, но на крајот покрај основното имаше 5-6 работи кои што сме влегли во игра и почна да ги работи, ама
за останало тоа што на вистина е тука. Така. И кое е тоа чувство кое што викаш ти? Дали ти е чувството па јас сум уствари овде грешката, го натрупав човеков, па логично не испорачува на основното? Во тој момент си кажеш окей. Тоест ај вака, првично мислам дека кога тргнуваме од жртва, ќе пробаме да ги обвинуваме другите, Браво. дека тие не ја завршиле работата, но потоа ако ти се зголеми малку свесноста, после па си префрзаш топка на себе. Океј, што е проблемот во мене? А уствари проблемот не е ниту во тебе, ниту во него, туку само требало некаква домашна да завршиш претходно, а таа се вика јасна улога, јасна одговорност, да ја искомуницираш и да тргнете во фер однос, за да може и човекот да биде слободен, да знае што точно се очекува од него во таа ситуација. А не само, ајде уште тоа и на крајот на денот нема резултати. И логично е да нема. Овде морам да направам пресек и да им се обратам на луѓево, мислам дека ретко кога сум слушнал добра изјава од типот како што ја адресираше. Види, секој разговор со тебе е пријатен и кој знае да чита меѓу редови може да научите како многу од вакви подкаст епизоди и да примени. Но она сакам да го повторам она што го кажа, за некој кој што можеби размислувал и споредувал, знам кога луѓето слушаат подкаст, им споредуваат, размислуваат за себе, компарираат како и што е, може многу лесно да им побегне оваа идеја. Ако го слушна Милан, ова го кажа. Вика, кога човек ги обвинува другите луѓе за нивното работење или неработење, вели обично игра улога на жртва. Ова апсолутно уште еднаш ќе ти го повторам. Кога луѓето обвинуваат други луѓе за нивното работење или неработење, играат улога на жртва. Жртва е реактивен, а не е активен, огромна разлика. И вториот бисер, кој што ако го забележа, вели, подоцна кога човек станува свесен, идентификува дека всушност проблемот е до него, не е тоа проблем не знам каков, туку ситуацијата што ја креирал несвесно, всушност забележува дека свесно сам или самите ние, кога нејасно работиме, кога нејасно комуницираме, кога немаме документиране, кога немаме определено, во тој случај самите чувствуваме грижа на совест дека всушност ние ја креираме таа игра, а подоцна се нервираме на други луѓе. Ова, ако го гледаш у кола или на движење или покрај ке или у планина, стисни овде, врати назад неколку секунди, слушни го Милан, слушни го се ова, оти ова е по мене, јас мислам Милан дека она е хайлайтс на се до сега што сме работеле. Барем до овој дел. Да. Мислам дека тоа е да ти си ја преземеш одговорноста, но како свесен и да поставиш критериум како понатаму. Ниту ти си лошиот, ниту другиот е тој што не испорачува, така да само да сватиш дека окей, вака веќе не може бидејќи ќе продолжи да создаваш хаос. Така. Сега рече дека не рече, туку и јас знам дека редовно го правиш планирањето, редовно мериш, редовно правиш проценка што е сработено, што не имаш и како години наназад прегледност, што те донело до успех, што не те донело до успех и си одличен во тоа и нормално дека прогресираш. Колку сега да зборуваме од делот на маркетинг, па продажба, па оперативни задачи, па колку имаш сега имплементирано во твојот бизнис јасна метрика? Или ќе зборам народски, дали во маркетинг мерите колку имате лајкови и објави, или мерите некои други бројки, дали во продажба мерите продажни разговори, заинтересирани луѓе или некои други бројки, дали знаеш колку те чини секој еден маркетинг, дали имаш пресметано колку те чини по активност, по улога, по лид, по коментар, дали имаш некоја математика која што е од бизнис аспект важна, или се уште немате имплементирано во твојот бизнис? Ги имаме сите метрики моментално и тоа што мене ме интересира се баш најглавните метрики од секој канал. Дали е продажба, дали е маркетинг, дали е оператива. Тука ме интересира колку лидови квалификувани се дошле, колку кошта еден лид. Во продажба
колкав ни е пайплайн, цела вредност на потенцијални договори кои што ги имаме сега, колку од нив можеме да ги затвориме во следниот период, за да знаеме колку промет би остварила компанијата, а во испорака мериме колку ни е профитабилноста по проект. Тие метрики не се поставени, потоа секој сектор си ги следи на нивно ниво, маркетинг си следи кој канал му носи, колку по канал, да му е нему важно што е постигнато во маркетинг, за да знае каде да го насочи фокусот. Бидејќи на почетокот почнавме во ширина. Отворивме повеќе канали, вебинар, подкаст, LinkedIn, SEO, AI позиционирање, но за тоа да го правиш е премногу корпорацијски. Така. И сега стеснуваме, каде ни е фокусот? И избираме таму каде што имаме најголемо влијание постигнато, само да ги дуплираме ресурсите. И станува многу по-лесно за да одлучиш на што да се насочиш. Значи да резимирам само, секој менаџер на сектор си ги следи неговите бројки во повеќе детали. Јас не ги следам лајкови, коментари, сите тие работи. Во продажба исто, во оператива исто, јас само ми е важно на крајот на денот тие главните бизнис метрики кои што се носат. А околу маркетинг, само да бидејќи спомна дали се мерат лајкови, импресии, сите тие работи, на почетокот на нас не се интересни бидејќи се како најголеми. Ќе видиш импресии, ќе видиш лајкови или посети или што и да е, но на крајот на денот не е важно колку луѓе се кај тебе на профил на сајт, туку кои се тие луѓе. За да сватиш дали кампањите што ги правиш привлекуваат правилни луѓе или привлекуваат било кого. Да. А тоа го знаеш ако точно знаеш кој проблем решаваш, каква понуда ќе му дадеш, точно да го погодиш која болка има, какви потреби има и дека со тебе може да ги надмине тие проблеми и да си ги постигне неговите цели. А како изгледаше порано кога немавте метрики од ваков тип? Како носеше заклучоци? Како мислеше дека... Не можеш да носиш заклучоци на предпоставка. Ајде ќе пробаме, ајде ќе скокнеш на тоа, ќе видиш нешто на интернет дека функционира, помислиш дека и за тебе, па ќе го пробаш и тоа, па нема да функционира, па ајде некој нов канал, експерименти. Да. Истото во продажба, истото во оперативен дел? Па пак мислам дека е патерн, ако го правиш на едно место, ќе го правиш и на друго, и на трето. И од маркетинг вика, ја не можам сам да ми уште еден човек, ови од оператива вика, ни треба уште двајца програмери. Секаде исто. Да. Го преслигу. Пак го спомнам предходното. Ти ја немаш домашната направено, која ти е визијата, што сакаш во маркетинг, што во продажба, како треба да изгледа оператива, и го создаваш хаосот во компанијата, кој што после само го се зголемува се тоа, не може да, ако не кажеш, до тука е така, сега ќе почнеме нешто друго. Ти беше ли тешко да го надминеш чекорот, кога луѓето едноставно, природно, не се навикнати на тој начин, сега треба да евидентира барем она што сте се договориле, нели? Колку прават отпор на тоа и го надминали ти таа фаза? Мене прво ми беше тешко дека имав мислење дека ако почнеме да мериме, дали ќе сакат, дали ќе прифатат, дали ќе бидат дисциплинирани во тоа. Морав првично сам да сватам дека мораме да почнеме да мериме, а второ, ако некој има отпор и продолжи со отпор, може би и не е за да биде дел од нашиот тим, бидејќи ние сакаме да имаме транспарентност и кон нас, и кон нашите клиенти. Но веќе откако тоа почна да заживее, луѓето го прифатија и за нив е појасно, бидејќи и тие знаат како ги постигнуваме целите и дали се движиме кон нив. Кога бројките се нула или мали, знаат дека нешто не функционира и мора да евидентирај, важно, така? Да. 0-0 лид не кошта 5000 евра, пример. Така. Барем сме свесни. Ајде сега имаме нешто. Ајде сега како да стане бројката која што ја сакаме, како да привлечеме повеќе луѓе кои што се квалификувани, не било кого. И како го доживуваат кој ќе види, например, сега даде екстремен пример, можеби не е и така во твојот случај, например, но кога некој ќе забележи 0, а не чини 5000 евра лид, нормално дека има маркетинг тим, имаме канцелари, опрема,
плати, придонеси, кампањи, сето тоа, нели, се ресурси кои што ги трошиме, нели? И тогаш пресметуваме реално колку е цена по лит, а не колку сме му платиле на Facebook, туку колку сите ресурси сме ги потрошиле, што луѓето ги замбораваат често овие бројки да ги вметнат. Какво чувство на одговорност се создава кај тимот кога ќе види нула активност, а и како потрошена сума? И овде не мора да кажам дека само за маркетинг, туку на било која позиција. Моje мислење е дека луѓето кои што се одговорни кон позицијата, првично сами го истакнуваат тоа. Значи, ќе си ги кажат бројките, се гледа по изразот дека не име се едно, ама дават се од себе за тоа да се смени. А неодговорните луѓе бегаат да ги соопштат бројките, ќе се кријат или ќе се обидат да го вртат со станокот кон на друга насока, на друга тема, се со цел да не стигнеш до тие клучни индикатори кои што се реален показател дали бизнисот оди напред или не. И тука е многу важно да бидеш умешен, да не дозволиш да премине со станокот во обичен кафе мове, туку да се вратиш на тоа. Иако е нула, окей, што ќе правиме со тоа следен период, како ќе ги коригираме, што е следно. Добро, како изгледа на пример порано со станоците кога немавме ваков тип на метрики, улоги поставено? Порано ќе си соопшти кој до каде е со прогрес, а не знаеш која е целта. Ќе си каже секој што има, ќе дискутираш нешто, ќе му текне на некој, имам таква идеја за нешто, ќе ја прифатиш пак играта, ќе дискутираш. Но тоа не е, мислам дека не е професионално за никој и не е добро дури ни за другите во тимот, иако имаат можеби тие чувство дека со нови идеи, со ново нешто допринесуваат, но кога ќе сватат дека CEO-то ги насочува кон тоа што треба и им помага да ја работат вистинската задача, дека е за нивно добро, за добро на бизнисот, буквално за сите. Така да јас сега имам верување дека ако му дадам фидбек и ако конкретно го насочам кон главната цел, дека нему му помагам да биде и тој подобар како лидер утре за другиот тим. Ако не ја прифати таа игра, значи можеби и не е за таа позиција. Баш така. Така да ако тој не прифаќа конкретен фидбек, конструктивен, сигурно нема ни да даде долу на некој во тимот, подолу. А има предприемачи, малта не секој ден ова ми го зборуваат. Јас имам една перцепција своја, но сак ме интересира и твојата. Велат, затоа го плаќам ја, затоа зедов квалитетен менаџер, затоа зедов квалитетен човек у тимот, затоа зедов сениор, затоа зедов тоа. Имам чувство дека предприемачите очекуваат некој друг да им ја сработи задачата што реално тие треба да ја сработат. Па дали ова го сметаш како една од клучните CEO задачи или реално дека може ова некој друг да го направи наместо нас? Мислам дека се додека немаш добар систем, не би требало да размислуваш да го препуштиш. Кога веќе тимот ќе ти биде компактен, изграден, луѓето да знаат како изгледа состанок, да ја знаат агендата, да знаат што точно се комуницира на тие состаноци и да има CEO кој што исто ќе продолжи да го прави тоа, тогаш би е окей, но до тогаш мислам дека имаш уште домашно да си сработиш. Ние од ова сознание кој што го работевме на Mastermind со јасна агенда, јасни состаноци, јасни метрики за секој сектор, ни помогна и со самите клиенти да ги имплементираме тие работи, бидејќи пак кај нив дават јасност дека ние размислуваме за нивните резултати, а не за активностите кои што ги правиме позадински, за да постигнеме нешто. На крајот на денот може и да не се дискутира активности, бидејќи не ги интересира. Точно. Нив ги интересира како тоа што го правиме им влијае на промет, на пайплайн, на нови лидови во база. И сега кога тие метрики се првично, окей, минатата недела имаме метрики толку. Па после се спушташ на ниво на што донело резултат, што не, бидејќи имаме позадински направено како една, како да ја перформанс дашборд, која што ги покажува кои активности донеле резултати за од нив да најдеме патерн да го имплементираме на другите места во самиот проект, па дури после се спуштаме што точно сме направиле за да ги постигнеме тие работи. И на крајот и најнерелевантно, бидејќи сите клиенти кои што се доста едуцирани и се свесни, не ги интересира активности.
Апсолутно. Јас имав ситуација со клиент ми ги покажува конкретно маркетинг директор на компанија која што е како групација, имат 76 компании под него, тоа е CMO на цела групација, ми ги покажуваше метриките од секој канал за компаниите кои што ги води. Мене вика ме интересира дали тоа што ќе го инвестирам Точно. во вас како канал ќе биде појако, со подобар поврат отколку другите. Ако не, вика, се друго Можеш што да правиш колку сакаш позадински, активности. не ме интересира. Да. Тоа е идентично како зафатен предприемач кој што и зафатен тим, кој што Да. цело време се во хаос, фокусот им е на активности, Да. ова правиме, тоа правиме, овде заглавивме, овде пролонгиравме, ова е окей, а всушност нема цела широка Да. слика и не знаат дали реално активностите и требале да се прават или Така не. е. Пак се сведува на колку знаеш кој ти е приоритет и дали го ставаш тоа во планер да ти биде главна активност, иако е најтешка. Така е. А како изгледа претходно состаноците објасни без бројки, а како денес изгледаат состаноците со бројки, со KPI, со метрики, со улоги, со се во вашиот бизнис конкретно? Претходно состаноците се заснова на активности, што сме сработиле ние позадински. И тоа ми беше многу тешко да го променам, за да размислуваме дека окей, ние што работиме и мора да се сработи. Но на крајот на денот мора да имаме резултати. Бидејќи и клиентите го бараат тоа, а и кај нас, кога кај нас го променивме на еден начин мајндсетот за како да размислуваме за состаноците, почнавме да го имплементираме во секој тим и со клиентите. Но сега се знае јасно, не, на крајот на денот, окей се активности, Да. секој мора да ги сработи, но што со нив, дали, Да. дали ни носат резултат кој што го сакаме или само не држат зафатени. Значи И не е тука- важно тука што работиме, детектираш. туку зошто тоа го работиме. Да. Од прилика, Е така? тука мојата улога сега е јасна првите луѓе кои што се во компанијата да им помогнам и тие се повеќе да ги идентификуваат главните задачи поврзани со нашите цели и приоритети. Така. Бидејќи не сум само јас, морам да и нив да им помогнам да и тие подобро планираат, се поорганизирани, да немаат бърнаути. Бидејќи ако работиш константно, нон-стоп има уште нешто, но тоа ќе те прегори и Да. на крајот на денот немаш енергија за баш тоа што навистина требало. Пак ќе те прашам, без промена на твојот мајндсет би можело ова? Не. Значи прво работаш на луѓето, па после работаш на себе или обратно? Обратно. Ако се вратам неколку години поназад, прво сакав да ги менувам другите. Ќе се сетиш на Се сеќавам одма. уште на коучингот и Така. сум отворен за тоа, бидејќи мислам дека многу голем процент од луѓето се обидуваат тоа да го прават. Сакаш да ги смениш сите, па тебе ќе се мениш на крајот, но така не бива. Да. Мораш прстот кон себе, Така е. почни да правиш промени, а луѓето ќе ја прифатат играта бидејќи ќе го видат на тебе тоа што го сакат на себе. Така. Имаше интересна констатација минатава недела ако се среќаваш во средата со групата кај што напредната група. Со воведувањето на метрики имаме два екстреми што се доста интересни, не спомнувам имиња нормално. Во еден случај опортунитна, изгубена огромна добивка. Зборуваме за милионски суми, Да. милионски и тоа во евра. А во другата ситуација имаме после X време молење, гурање, тапање, карање да Конечно почнат да мерат. Па имаме бројка од само испод 10% затварање на продажби. Како би го објаснил ти ова? Па мислам дека пак е, ако се сетиш на првото прашање, кој побрзо прогресира. Првото нешто е акцијата кај ситуацијата која што беше со веќе знае дека има огромен потенцијал кој што му е неискористен, но направи акција да ги имплементира сите метрики брзо и сега точно знае каде е проблемот. Бидејќи ако немаш метрики, ќе пукаш на празно, ќе се обидуваш да решаваш можеби маркетинг проблема, а имаш проблем во продажба. Можеби и немаш во продажба, туку имаш во follow-up или во конкретен дел од самата продажба, во затварање, во discovery Да. и така натаму. Мислам дека пак е клучното. Сега
добро е што и вториот случај се охрабри да почне, така да сега ќе ги види подобрувањата покрај имплементацијата на целиот систем, а потоа ќе ги идентификува и кои се главните сегменти каде што треба да стави повеќе фокус. А колку ти е значајно и колку има разлика од претходниот начин? Нормално бевме на како група зборам, нели, мора да прогресира па да дојдеме до тоа ниво кај што можеме да дојдеме за ово што го зборувам. А тоа е колку ти значи сега јасниот фокус само на 90 дена и ништо поќе. Колку ти промени начин на гледање воопшто на приоритети и на важност? Знаеш кај мене што најмногу се промени? Порано знаев кога имам некој приоритет да го поставам предалеку за да го завршам. И колку подалеку, толку го развлечуваш тој фокус кој што можеш да го стеснеш за многу пократок период. Така да мислам дека тоа е клучно, дека се што сакаме можеме да завршиме и побрзо отколку што мислиме дека можеме. Ама пак прашањето е колку веруваме во себе, а некогаш не веруваме доволно и можеби ни треба некој само малку да не поттурне, за да ја добиеме таа доверба во сами себе, би кажал. Тоест да ти, кога конкретно сега за мене зборам, кога, пример, ти ќе ми кажеш за нешто дека на прав пат си, окей си, ти ми ја даваш довербата во мене пред јас да ја имам на моменти и тука добивам како плюс залет да нешто имплементирам побрзо. Ако тоа добро те разбрав, сакаш да кажеш некогаш и кога размислуваме и дека нели тоа е правиот пат, активност и останато, некогаш е доволно да ти рече некој од страна, немој ја тупи, супер си, вози. Да. Супер. Сам со себе е потешко да кажеш окей, тргнувам. Не зборувам од лично искуство, може би кај некој е различно, но плюс од друга страна, кога ја гледаш самата група, кога гледаш дека некој можеби веќе тоа нешто конкретно го постигнал за 90 или за помалку, дека ти дава потврда дека е можно. И сега дали ќе ја прифатиш играта да пробаш? Да. Малку ќе ја променам темата, но повторно сме на исто место. Зборувавме за подигање на критериуми, зборувавме за подигање на подот, нели? Зборуваме за селектирање и подобро позиционирање на клиенти, на самиот бизнис, на самата компанија и на се останато. Колку денеска Милан прифаќа било кој или фирмата на Милан и дали всушност некогаш со задоволство ги враќате луѓето, односно компаниите за соработка, како изгледа, баш ме интересира моменталната слика. Ќе ти одговорам, но пак ќе кажам нешто индивидуално. Прво си подигнав лично мои критериуми кон себе на приватно ниво. Бидејќи го памтиш прашањето, кои се тие неколку што ги она што сметаш да го искажеш? Едно нешто на кој место одам на одмор, пример. Во кои хотели ќе престојувам. Тоа ми дава потврда дека на прав пат си и можеш да си дозволиш да одиш на подобри одмори отколку што си одел порано. Тоа е едно нешто и баш си кажев од сега веќе не одам под X стандард. Може би ќе звучи арогантно или себично, но тоа ми дава потврда дека можам да го имплементирам и на друго место за мојот живот, а и на сите околу мене да биде по-добар. Начин како се облекуваш, како изгледаш, како се храниш, кога тренираш. Сите тие работи, например, на теретана одам од сабајле, кога нема никој. Најубаво ми е, кога 5-6 сато е гужва. Сакам. А како и одеше порано? Кога ќе има време. Значи се ставаше секундарно. Прво е фирмата поважна, луѓето, па подоцна било што, не само фирмата. Ако имам време, ќе вежбам, ако не. А сега вежбам бидејќи ми е приоритет. Токму тоа време, тоа ти е најзначајно. Станувам, ги носиме децата на градинка на школа и одам во теретана и почнувам со работа. И сум многу по-фокусиран, ефикасен, продуктивен во однос на било кога сум сега ако стварно нешто не може од сабајле, јас пак ќе си го направам тренингот покасно, но приоритет ми е тоа. И уште некои други работи така.
И сега, кога го знам тоа, окей, викам, ај сега како во фирмата да и кои се тие Така, работи кои што можем да ги подигнем, а за сите ќе биде подобро. И тука беше моментот за неделно планирање. Така. Планиравме, фативме ритам, окей, ајде сега да видиме кој е следен критериум. Мора приоритет. Секоја активност треба да ја објасниме зошто ни е важна и дали е поврзана со целта. Браво. Второ нешто е да идентификуваш кога планираш која улога играш во позицијата, за да сватиме, бидејќи се уште има преклопка и некои позиции, да сватиш дали таа активност ти е во твојата улога која што реално треба да играш. Ако не, размислувај како да ја делегираш, автоматизираш, елиминираш, што и да е. Така. Значи тоа е критериум за секој да си добие уште поголема јасност што работи во фирма и кои му се главни одговорности што ги има. После беше нивото на одржување, на поставување на цели на месечни состаноци. Пак е секој доаѓа спремен. Порано импровизиравме, ке имаме месечен состанок, ревизија на претходен, планирање за следен, импровизација, кажи што мислиш како поминавме, кои ни се грешки, пропусти. Да. Ај сега ќе поставуваме цели. Последниот состанок сите беа спремни неколку дена порано со извештаи, Така. анализа и тоа детална. Каде биле пропусти, во што сме добри, кај ќе ставиме фокус, што е навистина приоритетно и кога од сите страни ќе погледнеш и нема да си дадеш пристрасен фидбек, стигаш до нешто што навистина е важно за самата компанија и потоа си го зема како приоритет на компанијата да го заврши. Многу е поразлично, бидејќи и самата енергија се чувствува дека тимот е порамнет кон главната цел на компанијата, а не е само да поставиме цели и да работиме приоритети, колку да се каже дека нешто сме поставиле. Порано беше пак импровизација, ама на стариот начин на работење. Значи сега... И уште едно нешто само сакам да го да, издвојам како критериум е на тие неделни состаноци каде што дискутираме клучни индикатори. Значи, си има специјална агенда, се знае што се дискутира, што се разгледува. А истото тимот го преслика со нашите клиенти. Значи ги подигна критериумите на состаноците кои што ги правиме со самиот тим. Па потоа се рефлектираше начин на кој што се прават некои анализи, на кој што се пишуваат, да биде уште на повисоко ниво, поврзано со цели. Значи, една промена пресликува неколку други надолу, несвесно и не наметнато. Мислам дека тоа е... Да. Ова ми беше и прашањето и супер што го одлично ми го одговори, нели? Како вика некојаш и непоставено прашање, добива одговор. Би сакал, ќе се навратиме секако и подигањето критериуми на клиенти и избор и затварање на продажба и колку враќате или прифаќате, нема да го заборавам без гајле. Но кога веќе ги спомна состаноците, спремноста и останато, што забележуваш кај останатите учесници? Ти си веќе далеку понапред и од поголемиот дел кој што се тука. Може би не е толкав по габарит, имаме и милионски фирми, имаме и со стотин вработени, не мерам во тој аспект, туку во прогресирање на предприемачки задачи. Колку ти е интересно, како всушност во минатото ги одржувале луѓето состаноците? Имаат менеджмент тим, имаат клучни луѓе, имаат стабилна фирма, оние вежби што ги правиме... Што забележувам за начин на комуникација? Како предходно ги воделе, а како денес ги воделе, сега мислам од аспект на другите, не на... Иако и се препознаваш и ти, нели, во предпоставам на улога родител на тоа... Па не, зборот ми е, нели, правиме редовно вежби, нели? Ај ќе ти давам пример што размислувам, па ако треба... Во ред, да. Повеќето состаноци изгледат како дома кога со децата комуницираме, имаме некој предизвик или нешто и на детето само му кажуваме како треба. Фактички ја презимаме нивната улога и товарот на еден начин од тимот. Значи цело време се мешаме, ќе дојде некој со проблем, ние скокаме да го ај пробај тоа, ај друго, ај трето. Мислам дека најчесто така се одвиваат, а не го води состанокот на начин, на рамноправен начин, да му помогнеш тој да свади сам што е проблемот и тој да ти даде предлози како ќе го реши, па да си имаш нов состанок каде што ќе ти презентира
кое е решението до кое што стигнал. Туку скокаме ние како предприемачи, како CEO да ние знаеме секаде да помогнеме, а уствари одмагаме. Бидејќи не им даваме на луѓето тие да сгрешат и да си пораснати на позицијата. И фактички ние ја прифаќаме нивната игра. Да. Тука е моментот што преги го спомна, помогни ми. Тука е моментот што преги спомна дека за тоа го плаќам луѓе. Да. И кога тој човек ти дојде со проблем, тебе те иритира дека окей, јас го плаќам многу, а тој ми носи проблеми. Проблеми, да. Не ти носи проблеми, само ти ги прифаќаш да Браво. ги играш за него. Како е можно од толку број на луѓе правиме вежби пред имплементирање бројки системи, спремаме сценарија 4 врсти, кај што викаме супер, сценарио 1, никој не сака да пополнува. Да. Сценарио 2, некој пополнува, некој не пополнува, ова е џабе. Сценарио 3, премногу има за пополнување, немаме време. Сценарио, да не зборам натаму. Се исто. Како е можно кај повеќето од луѓе, нели, однапред даваш сценарија, однапред ги апсолвираме, подготвен си и да ги дочекаш овие сценарија. Како е можно, што мислиш? Во кој смислу само да ги дочекаш? Како толку луѓето се предвидливи, како толку ситуациите се предвидливи да денеска ги решаваме овде, утре иде имплементација, реално се соочуваш со исти примери. Бидејќи веќе мислам дека тоа веќе се случува кај сите, само што не сме ги прифатиле свесно пак тие проблеми кои што ги има и не сме ги идентификувале реално сценаријата. Да. Но на крајот на денот комуникацијата е иста за секој сценарио. Битно е да го сослушаш, да сватиш во што точно е проблемот, да му помогнеш тој да го свати проблемот и да ти даде предлог решение. И конкретно да се договори за кога повторно ќе разгледате докаде е со самата ситуација, наместо да кажеш окей, дај јас или да му даваш 5-6 предлози. Ајде оловија таа ситуација. Што значи Милан или било кој еден член на групата до вчера што самиот влегол несвесно во играта, нели? Да инстинктивно помага, решава добронамерно, никој направи нешто лошо, глупости, нели? И токму денес кај што имаме метрики, кај што имаме закажен состанок, како што закажуваме со клиенти, точка на разговор, време, локација, одлуки, теми на разговор, припремени бројки, редовни извештаи и се останато. И сега кога ќе идентификуваме бројка која што не е очекуваната која што сме ја сакале, колку е разликата сега, колку луѓето превземаат одговорност, колку успеваш да им ја пренесеш одговорноста, дали самите превземаат одговорност па не ни нудат проблем. Исто паралела и кај останатите предприемачи. Сега е многу поразлично бидејќи се навикна на начинот кој што го водиме сега и нема такви изговори како што имаше порано. Значи знаат дека бројката можеби во моментот не е окей. Да. И дават решение, окей, ќе пробам нешто следно. Пример, кај тимот за испорака идентификува каде правиме пропуст со клиентите, воведоа меѓу нив состанок каде што секоја недела разгледуваат еден клиент, ситуација, фидбек што ни го има дадено на состанок, било што сме научиле дека можеби не е окей со соработката, го дискутираат, брейнсторминг, што е следни чекори, го имплементираат. Исто воведовме тип на состанок каде што како client satisfaction, но не што си задоволен, туку што не си. Што ти не достига во нашата соработка. Кога би можел да воведеш едно нешто, што би било тоа. Малку поинаков тип и тука исто идентификувавме уште неколку работи. Со само преформулирање на прашањата. И сега, например, порано ќе излезеше, со клиентот имаме проблем, нешто. И јас ќе дам, ај пробајте тоа, ај пробајте друго, ај пробајте трето. А сега беше, окей, што можеш да направиш, поможам да ги слушнам клиентите. Кога ќе го направиш тоа? Утековна недела. Со кој клиент кога? Тогаш, супер. Како да знамо ти ги правиш? Па после секој клиент ќе ти праќам на порака што е разговарано, што е фидбек и така натаму. Супер. Как да знам од сме завршиле? После сите клиенти ќе соберам фидбек, ќе направам план што ние ќе имплементираме следно. И толку. И се потоа се имплементираш.
колку ваквата комуникација, ова ме интересира, колку ваквата комуникација всушност ги прави луѓето да се чувствуваат вредни, значајни, почитувани? Мислам дека многу, бидејќи тие го имаат решението. Ако ти им го дадеш, не е нивно. И нема заслугата ќе види на еден начин подсвесно кај нив дека ти си им ја завршил работата. А кога ти си на страна, само на еден начин го насочуваш што му е следен чекор за да го држиш одговорен кон крајниот резултат, тој се има заслугата и тој се чувства вреден дека завршил нешто што претходно не функционирало. Сега е многу подобро. И е еден скок плюс, еден прогрес. Имаш ли чувство дека на луѓето стварно им треба помош? Зборувам за работата која што работат, не зборувам за ништо надвората. Или дека всушност доаѓаме до заклучок дека ите како знаат да си ја работат работата, само можеби не сме им дале им треба можеби само слобода помош, на овој начин, не збориме слобода, им треба анархија. помош, тоа што јас го спомнав дека понекогаш ти ќе ми кажеш дека терај на добар пат си, само да им дадеш плюс плюс верба дека ти веруваш во нив. Да. Мислам дека тоа најчесто недостига, кога ќе им кажеш дека ти си одговорен, имаш одврзани раце, прави, се многу по знаат тотално, сите си се експерти во својата област. Да. Може би тоа на човечко ниво, само да му помогнеш да свати дека знае и дека може. Така. Ајде да се вратиме се на клиентите, не заборавев. Како ги подигнавте критериумите и кој е начинот на кој што воопшто соработувате денес? Прво нешто е, имаме дефинирано кои се тие клиенти со кои што сакаме да работиме. Значи дефиниција за идеален клиент, детално, кои се потреби нивни, во која ситуација се, колку промет имаат, каква структура имаат. Мораме да ги знаеме тие работи, бидејќи порано сме прифаќале колку е подалеку од тој опсек, толку потешко ќе биде соработката и незадоволството е и кај нив и кај нас. Бидејќи ние не можеме за сите да постигнеме резултати, а тие очекуваат побрзи резултати преку ноќ. Да. И мораше да одлучиме кои се точно тие компании со кои што ќе работиме. Сега кога доаѓа компанија што можеби не е во тој ранг, но 80% е тука. Мораме добро да го квалификуваме за да сватиш дали воопшто има потреба од нас или можеби и не. Не ни е целта само оке, ај ќе соработуваме, ќе наплаќаме и после биди незадоволен, туку да идентификувам пред време во која ситуација за да му кажем си за нас или пробај нешто друго, па ќе разговараме покасно за соработка. Да има компании на пример кои што конкретно за нашиот случај немаат посети на сајт, нов бизнис. И реално со SEO не можат тие да брзо да се позиционираат за да стигнат до клиенти. Така. И тука, ако јас не го кажем дека можеби ќе ти треба 6, 9, 12 месеци за да имаме резултати, дали си стратешки подготвен да почнеме. Ако не е, подобро не. Подобро инвестирај во нешто друго, доби фидбек, собери некои клиенти, направи промет, па ќе го дискутираме како стратешки потек. И доаѓаат ли подоцна луѓето од кои веќе ги насочиш да завршат X работа, подоцна да ви станат клиенти? Многу често сум добивал коментар, кажи ми што друго продаваш или што друго можеш да ми понудиш, бидејќи вака никој ми нема кажано. Ово го имам слушано повеќе пати. Сакаш да кажеш дека има чувство заради искреноста и препораката и одбивањето, а не слушност. Да. Биди ми клиент. Бидејќи си искрен со него и најчесто ќе компаниите се обидуваат на било кој начин да стигнат до било каков клиент. Но тоа не е поентата ако имаш визија со кого ти сакаш да работиш следен период, подолг период, да не е само краткорочна соработка. Значи они чувствуваат одговорност на некој начин или за благодарност, па дај да едноставно потрошам некој денар кај тебе затоа што сакам во всушност. Можеби брзо стекната доверба. Да. И може да ти дадам и друга ситуација. Имаме и ситуации каде што е за нас, но во самите разговори откриваме дека дури и пред да почне со соработка, може да искористи некој
потенцијал или ресурси што веќе ги има за да постигне резултати од бројки кои што не ги гледа во неговиот CRM. Да. Тука со добри прашања, на еден начин се будат луѓето, сваќаат, па јас тоа немав ни представа дека можам да го искористам. Пример, имат огромна база од луѓе кои што веќе се кај нив регистрирани, пробуваат некаков продукт, но не станале купувачи, им се заборавени. И сега не размислувам, оке, имам 10.000 луѓе во база, како да ги активирам нив, па да почнам да размислувам за нови. Туку ај сега нови, па новите ќе ги конвертираме во купувачи. И сега кога ќе му кажеш, оке, а кај сте вие сега, колку посети имате, колку луѓе имаш, ќе ги каже бројките, викам, оке, ќе донесеме нови, но што прави со тие што ги имаш сега? И вика, па тоа ми нема текнато. Се немам сетено да го размислам. И тоа за, например, продукт кој што е можеби 40-50 евра. Му стои рудникот неископан. Буквално. Како потенцијал неискористен или фокусот на ајде уште лидови, а всушност имаш најчесто. Позадински несработени работи кај што можеш да ги искористиш ресурсите. Впрочем, како добро, ајде, да не споминјам имиња. Голем случај е така. Мислам дека не само наши клиенти, туку и во Македонија обично сакаме нови купувачи, а тие што ги имаме не ги негуваме на правилен начин. Баш така. Колку истово го забележуваш кај луѓето со кои што контактираш на, ајде да речеме, дневна база? Ти се движиш постојано, нели, во кругот на предприемачи, запознаваш постојано нови луѓе, луѓето те почитуваат, угледен си, респектабилен, се повеќе сакаат природно да се запознаваат со тебе, па запознаваш, сакал или не сакал, нели, се повеќе си инфилтриран во бизнес секторот во Македонија. Колку реално забележуваш дека луѓето водат бизнис на начин на кој што ти водиш бизнис и дали има некоја разлика? Генерализираме секако, не можеме да покажеме со прст, но види, јас имам некоја моја филозофија за нивото на кое што сум. Има многу по-големи, многу по компании со повеќе години, повеќе време на пазар. Мојата цел е да се создаде тим околу мене, околу компанијата, кои што ќе бидат луѓе експерти на своја област, да си носат одлуки, да преземаат одговорност. И јас сум свесен дека морам да делегирам, морам да препуштам многу работи од тоа што сум правил и веќе 90% ми се препуштени, уште мал дел кој што сега баш на таа транзиција работа. Но голем дел од предприемачите држат се кај себе. И мислам дека тоа е единствена причина и зошто многу бизниси не прогресираат и не растат. Бидејќи сам, колку можеш да држиш? Ќе се преоптовариш, можеби ти си најдобар во сите сектори кои што ги имаш во компанијата, но ако е секај тебе, ти си пречката за раст. И првично е пак свесност, окей, колку јас можам сам. Дали се ќе се зимам на грб и јас ќе ги завршувам најдобро сите работи, ама ќе работам по 24 часа на ден, или полека ќе почнам да си градам тим околу мене, да тимот презема одговорност. Мислам дека тоа е, а не знам зошто, стигнале до некој ниво, имат капитал, имат можности, не го преземат тој чекор да одлучи, окей, време е за човек кој што ќе ме замени во X. Првото нешто, па второ, па трето, да се изгради таа структура на столбови околу него и да почне да функционира како прав предприемач кој што ќе размислува за окей, што ќе правиме следни 10 години, следни 5, која стратегија, како ќе се поставиме, можеби, не знам, ќе ти дојдат милиони идеи. И кога овие приоритети би ги поставил на 90 дена, ти у една година можеш 4 сектори да ги решиш и како. Наместо да зборуваш, ништо не направивме, и ова требаше, ова го почнавме. И ти изгледа како гломазно, со јасен фокус, приоритет. А знаеш, што мене ме бунеше претходно. Ќе видам некој кој што е влезен во 100 бизниси, почнал 100 други идеи и сега од страна ми изгледа како супер успех. А уствари покасно сваќаш ни таму може колку ќе ставаш фокус кога си насекаде. Ама од страна ги гледаш и се споредуваш и си викаш кај сум јас, ништо не правам, ништо не прогресирам
а тој една секаде у тој бизнис, у друг, у трето, пет, а уствари ниеден бизнис не е застанал на нози, Да. секаде спасува пожари, цело време е на телефон М, и на крајот на денот хаос, како Да. претходно. И од страна го гледаш како успеха, уствари, да. си викаш, нели? И тука а уствари од почне- другата страна кога би можел Да. да ти рече соговорникот брат, Да. само немој да посакаш да бидеш како мене. Да, така е. Колку го гледаш тоа дека всушност ние предпремачите имаме еден проблем, а тоа е дека се заљубуваме во производот или во услугата, добиваме кокошпило или предприемачко Прашање. слепило и мислиме дека Прашање колку е што идеален производот и се услугата, почесто- луѓето ќе не гаѓаат со пари. Бидејќи сме баш, како што ти спомнах, у индустрија што граде продукти, Аха, би го кажал и за услуга и за сервис. така е. Ама за продукти ни е најблиску. Така. А посебно ако потекнуваш од, ако си дизајнер, ако си програмер, Мгм. кога ќе изградаш продукт, мислиш дека најдобриот продукт го имаш на светот и сите ќе сакат да го купат. И може би сакале. Но проблемот е што пак не си ја сработил домашната да откриеш кој е тој еден најголем проблем кој што твој продукт ќе го реши на некој. И тука почнуваат сите проблеми, бидејќи пука во ширина, мојот продукт е за сите, Да. ќе ги реши на сите проблемите, и на мали бизнеси, и на средни, и на enterprise, на сите, Така. и на крај не знаат на кај да фатат. Значи, ни може да оформа порака како ќе комуницира, ни знае во маркетинг што ќе се насочи, ни знае во продажба тие се тие клиенти, тоа болка има, таа потреба има, тоа го решаваме. Не може да формира понуда, тимот работи у хаос, не знаат како изгледа нивниот ден. И тука почнуваат сите проблеми, па многу е интересно па кога ќе добиете инвестиција. Мислето се може да се реше брзо. Еве ни тргна. Да. Не е ни тргна дека парите ќе го решат хаосот, Да. а уствари само го зголемуваат, бидејќи знам неколку ситуации кои што со инвестиција вработуваат брзо, без системи, без стратегија, без јасна позиција одговорност, создават уште поголем хаос кај тие што ги имат сега во тимот и кај новите. Да. И брзо ќе си оде еден, ќе дојде друг, ќе си оде. И плюс инвестират уште повеќе во развој на продукт, а не знаат дали ќе се продава. За на крајот најчесто да сватиш дека всушност производот кој што си ја креирал е супер, али има и како фалинки, затоа што немаш реален фидбек Да, од идеалниот клиент, Тргнуваш од себе. а не од ширина па Тргнуваат да го од себе. подобруваш. Да. Сега има разлика кога имаш инвестиција, пушташ продавачи на терен, Да. имаш продукт, ама решаваш одреден проблем. Добијат фидбек, ќе добиеш и лош и добар, но Така е. ќе филтрираш кој е за тебе добар, врз база на фидбекот ја праваш кој е тој следен фичер или чекор што јас ќе го преземам во сопствениот бизнис, Така. за да му служам подобро на мојот идеален клиент и да му решам уште подобро проблемот кој што го има. Така. А не да изградам уште нешто за да си отворам играчка или нов пазар кој што потенцијално сметам дека ќе биде, а уствари е илузија. Да. И на крај сваќаме оти по фокусиран продукт, еден проблем реши, точно знаеш со кој ќе соработуваш и даде им го на тие луѓе, ќе ти го купат и поскапо Да. и не ти требаат милиарди корисници да имаш за да бидеш профитабилен. Така. Секогаш кога го имам тоа прашање се обидувам да ги навратам. Ај размисли кој е тој проблем кој што ќе го решиш со твојот продукт. Супер ти е продуктот, не дека не. Ние можеме ќе ти донесеме и посети. Ама за кој? Да. Каков проблем ќе им решиш ти на тие луѓе кои што ќе дојдат кај тебе? Да. А истото нешто мислам дека постоje во повеќето бизниси, не само Така е. во продукт, бидејќи сакаме да понудиме што повеќе, а на крају сме како пазар, како тезга. Така. Супер. Имам едно прашање за крај. Секогаш разговорите со тебе Немаат крај. немаат крај. Нормално дека со интересен соговорник и делиме нели теми кои што и како не се интересни, но сепак да од прилика
да биде у разумно време подкастот не за луѓето кои ќе го конзумираат. Ќе правиме Повели? Ќе правиме втор. Ќе правиме втор, да, не е спорно, него прашањето ми беше следно. Кога би можел да се вратиш на почеток? Кој почеток? Знаеш што ми е поентата? Вика, мечка не можеш да ја научиш, ама лозница, ако ја кастриш и ако ја негуваш, можеш, сакаш и лозница да направиш, можеш и бонсаи да направиш. Па така тргнувам од луѓето кои што се помлади, кои што можеби ќе го гледаат ова подкаст епизода, што е тоа што би ми го дал како совет со твоето огромно искуство сега, буквално од метрики, од луѓе, од менаџменти, од SEO позиции, дали всушност имаш некоја есенција која што би ја ми извадил? Ако е помлад, би кажал само да продолжи да инвестира во себе пред било што друго да прави. Бидејќи секоја инвестиција што јас сум ја направил во себе, а сум мислил дека ако купам стан или нешто друго ќе ми носи нешто повеќе, е само, не знам, одлагање на успехот. Колку повеќе првично се изградаш како личност, можеш да дадеш повеќе на другите, да ги изградиш и другите и да подигнеш и компанија. Тоа би било за некој кој што се уште нема некое знаење, нема некој пак некоја порана верзија. Така. Кога би го знаел тоа, би инвестирал многу повеќе во себе уште порано. Со буквално секој денар заработен. И сега покасно кога веќе почнуваш да се оформуваш како можеби веќе имаш компанија, почнуваш, имаш некој тим, би дадел совет фокус. Што мислам со фокус? Обично мислиме дека колку повеќе понудуваме различни работи, толку повеќе луѓе ќе привлечеме, толку поголема клиентела ќе имаме, повеќе публика ќе имаме и така натаму. Но кога си пофокусиран, знаеш точно за кого постоиш, точно кој проблем го решаваш, точно како ти е понудата, можеш по-лесно да поставиш стратегија за маркетинг, визијата да си ја прошираш, луѓето кои што ти се во тимот ќе знаеш точно која структура ти треба, какви луѓе околу себе да оформаш. Значи да си издефинираш кон кого ќе комуницираме. Тоа би било нешто друго. Трето нешто, не знам, конзистентност, јас секогаш ќе гледам како ако започнеш да работиш нешто, да не се обесхрабраш од првичните резултати кои што ги добиваш, туку да бидеш поистрен во процесот, конзистентен, за да си дозволиш да го видиш плодот на крајот од денот. Бидејќи на почетку сите сакаме побрзи резултати, побрз успех, ама на крај на денот излева дека колку си поистрен во процесот, толку ќе ти биде добро понатаму. Бидејќи од брзење правиме и лоши грешки, што покасно пак не коштат многу. Сега тие се 3 работи за поразлични фази од кога јас, например, сум почнал да инвестирам повеќе во себе и сум ги согледал. И можеби би издвоил да си преземаме одговорност сами пред да покажеме кон другите. Кога сам ќе си преземаш, ќе си ја согледаш ситуацијата и ќе пробаш ти да бидеш подобра верзија за да го реши проблема, наместо да обвинуваш други, мислам дека поголем успех ќе си имаш и ќе почнеш сам себе си да се почитуваш се повеќе и повеќе дека окей, се е до мене и можем да постигнам буквално се. Може повеќе совети да дека, ама не, само ме замисли, секој збор ти беше фантастичен. Ме замисли и додека ги зборуваше, јас си правим со мозоков анализа. Ова, добре. Не да те анализирам тебе, него јас се споредувам кај себе што ми се фалинки, така да апсолутно фантастичен совет и мислам дека важи подеднакво и за луѓето кои што се наоѓаат и по подесначна фаза и било која фаза. Да, дури да си покасно во бизнес, ако не си инвестирал во себе, во своји вештини, не право бе вештини програмер, дизајнер, туку
начин на комуникација, маркетинг, продажба, сите тие што моментално што мора еден предприемач да ги знае, пак тешко би можел да прогресираш премногу. Супер, не додавам ништо. Фантастично, како да кажам, извадок или есенција од цело твое искуство и знаење. А јас можем само да ти се заблагодарам за денешниот подкаст. Вредеше чекањето. Искрено уживав во разговор, не ни забележав кога е поминало скоро час и половина. Јас само можам да ги подсетам луѓето кои што се уште не се пријавени на бесплатниот вебинар. Знаеш дека правиме 3 вебинари во серија. На тие вебинари ќе зборуваме кои се задачите на секој еден CEO, кои се метриките, кои се задачите, што мора да прави. Дел со Милан и одгатнавме, by the way, или патем, еве да не ме караат за амерички зборови, мада избегнувам да ги користам. Имаме фантастични 3 дела и тоа се последователни, систематични, значи не е секој засебен. На едниот ќе зборуваме од аспект на CEO, со нас ќе бидат и двајца предприемачи кои што веќе тоа го живеат и ќе зборуваат како они ги надминале тие предизвици, како денес изгледа бизнисот од нивен аспект. Следниот вторник ќе имаме од делот на менаџментот и како без кои работи едноставно менаџментот не може да функционира. Дел веќе Милан, односно не дел, туку многу голем дел веќе напомена кои се тие клучни работи, што значи ќе зборуваме како менаџерите може да превземат одговорност, како знаат што треба да работат, без кои работи едноставно тешко е да се водат луѓе и процеси и треба да им помогнеме на луѓето на овој начин. Ќе бидат со нас и менаџерите кои што веќе го имаат имплементирано и го имаат надминато како фаза. И третиот вебинар, тоа му доаѓа третата недела, веќе 5 мај е третиот, каде што продажните тимови ќе зборуваат од свој аспект како буквално сега која имаат контролата на продажните процеси, како прогресираат, колку е полесна продажбата, какви се придобивките, односно колку полесно затвараат продажби, колку растат тие продажби, кои се процентите за само 2-3 месеци. Така да штета е да не го искористиш, сепак е бесплатно. Милан, уште еднаш ќе ти се заблагодарам за денешното гостување. Ми беше драго. И баш уживав и во прашањата и во дискусијата. Мислам дека покривме доста работа. Апсолутно да. Ти благодарам уште еднаш. Поздрав и од мене. Се гледаме во следна прилика.